Prvo iznenadovanje za denес, нова рубрика која ја крштив Месоновник. Моника и Александра ќе ви протолкуваат што значи ако сонувате нешто одредено. Сите ние сонуваме. Некои повеќе, некои помалку. Некои ги паметат соништата, но некои не. Во нашата нова рубрика, ние ќе се обидеме да ви помогнеме да ги протолкувате соништата што ги сонувате. Почнуваме со буквата А и основните поеми кои почнуваат на буквата А. Ако ја сонувате буквата А, тоа значи дека ќе имате добар почеток во работата. Ако сонувате абортус, ќе почувствувате неоправдан страф, пазете се од озборување. Ако пак сонувате толчник или аван, тоа значи дека личноста што ја сакате не е достоинствена за вашата љубов или не ви одговара. Ако пак работите со аван, чекајте гости. Сте сонувале авантура, но ако вие сте ја доживеале, тоа значи опасност. А ако гледате други да ја доживуваат, тогаш ќе бидете сведок на некоја караница. Ако сонувате дека правите авион, тоа значи дека имате неисполнети желби. А ако пак во сонот гледате авион, тоа значи дека имате позитивни промени. Ако сонувате дека се возите со авион, ризикот ќе ви успее. А ако пак сонувате дека скокате од авион, пазете се од повреди. Ако сонувате автобус, не дозволувајте работата да ве преокупира. Ако сонувате дека се возите во автомобил, ќе напреднете во работата. А ако сонувате автомобилска несреќа, не трудете се, нема да успеете во замисленото. Ако во сонот видите агент, тоа значи загуба. Или пазете се од пријателите кои ви прават лице. Ако сонувате адвокат, тоа значи грижи и трошење пари. Ако пак сонувате дека разговарате со адвокат, тогаш ве очекуваат непријатности. Ако пак сонувате аеродром, тоа значи дека некои тајни ќе ви излезат пред очи. Ако во вашиот сон видите адреса, тогаш очекувајте посета, а ако пишувате адреса, тоа значи непотребен трошок. Ако сонувате ајвар, вашите желби нема да се исполнат. Ако сонувате ајкула, пазете се од некоја опасност. Сонувањето аквариум значи дека имате грижа во врска со парите, но ако во аквариумот има риби, ви очекува добивка. За ова прво издание, толку. Се надевам дека како нова рубрика ви се допаднавме. Не пропуштете и за 7 дена. Ќе продолжиме таму каде што застанавме, а до тогаш сонувајте.